Thank you.
Ну, почитувани, го дадовте вашиот живот за Македонија, но ние живееме, односно животариме во нашата Македонија и тука ќе умреме. Значи, не се предаваме, имаме своји барања. За вас ќе им пренесуваме на нашите поколенија, дека вашиот живот го положивте за Македонија. Вечна им слава! Само иницијативно се собравме на 3 август, незадоволни, после изјавата на министерката која што ни изјасни дека ќе дозволи 6% покачување на пензиите, ние видно сме револтирани затоа што имаме во Прилеп околу 14.900, скоро 15.000 пензионери, од нив 70% се со ниски примања, така да не натера ова инфлација, овие скапи цени, после одмрзнувањето на цените, слушнавте и бензините се зголемија, масло, шејкер, ако погледнеме по рафтовите, значи во маркетите сето е зголемено. Затоа одлучивме по 3500 денари на ниво на Македонија, бидејќи цела Македонија го има истото барање, да ги побараме, значи не сакаме да не лажат, дека не може линеарно, може, затоа што ако се сеќавате во времето, ни дадоја по 1000 денари на сите подеднакво за подмирување на трошоци, значи линеарното можно е и ние во Прилеп и Македонија не поддржува цела, нема да отстапиме. Рано е за присметување на пензите за септемвриската пензија, затоа че стоиме на ставот 3500 линеарно зголемување на пензиите. Денеска во Прилеп се слави, односно Прилеп на овој ден во 2001 година гореше. Ги почитуваме и им даваме почит на нашите сограѓани кои што го дадоја животот за Македонија. Мислам дека уште поголем е ефектот, но револтот е поголем. Затоа што на вистина секое семејство треба да живее, треба да подмири трошоци, никој не ослободува, не прашува дали имаш 10.000, 20 или 9 пензија, туку сметките на први треба да се платат и за струја, и за вода, и за ѓубре, и за телефон, и млеко, а што е најбитно, значи таблетите се најосновното средство кое што на пензионерите им е потребно за да продолжат со својот живот. До сега немаме никакви најави, Македонија цела не поддржува и со истиот термин на време одиме пред Сдруженијата секој во својот град. Затоа утре ги поднесуваме барањата и до влада и до председателката на Сдруженијето на пензионери. Значи, болно и жалосно во еден ваков град имаме само избрано председателство, кој што воопшто ни еден ден не поддржа. А во другите градови, за разлика од кај нас, председателите се први со нив. Само Битола и Прилеп не се поддржани од председателството. Едно прашање до владава. Зарем толку многу бараме што не сака да не слушна? Луѓе, 3500 денари се, не се милионски суми. За нив, па може има, не може да ги смислат и овие пари, не може да замисла колку се. Тие си се научени на многу, 78% да си ги покача платите, а ние молиме за 3500. Не страмота, гревота е за овај народ. Сега бев кај председателот на синдикатите нашиот тука, го чува 10 души обезбедување, ко замоли за да слези, не ме остава, да барим да се јави, да дај поддршка, да речи не сум со вас. Тоа е негово мислење,
ама онај со 10 луѓе обезбедување и уште ти вика од обезбедувањето, ќе викнам уште 50 овдека, да не доди до конфликт со наши пари, плаќа се, јас не знам. Ова е, го нема никаде. Барем во Прилеп. Тоа е нешто најстрашно што се оно. Прилеп, првоборец град, дојде оне најголемите шпиони во Македонија. А ви видите 180 денари и 30 денари за членарина. Не знаме тие пари кај ода. Тие си ги дела, си прави скурзи, си шета, јада, пија, организира турнири, а за овие со ниски примања по 12.000, 13 и 15 нека вида, не се живе. Пензионери од цела Македонија дека ќе се собереме во Скопје. Тоа чекавме и нашиот преседател да зборуваме, да ни обезбеди автобуси, ама бега се крија. Од Куманово, Штип, Гевгелија имаше, Велес, Струга, Охрид има, гледам, Битола има, Берово има, Штип, ви кажам, тие имат скоро цела Македонија. Пензиите, да ви кажам, реално не стигнуваат. Гледајќи ја пред се секојдневната инфлација, пензиите не стигнуваат за основните потреби. Пред се, закупување на лебот и лековите. А каде се другите работи? Јас сакам да искористам оваа прилика да им оддадам вечна слава на нашите херои кои го положија својот живот за нашата Македонија. Нека им се здрави и живи фамилиите. И користам овој момент да го честитам христијанскиот празник Света Петка. Бог нека е со нас и нека ни е на помош, затоа што не бараме нешто што не е невозможно. Бараме само линеарно подкревање за еден достоен, барем малку пензионерски живот. Ви благодарам на сите. 13.000 или 10.000 пензија, да е направиме сметката. 5.000 арки треба за дрва за еден кубик. А ние треба секој месец да купуваме кубик по кубик, оти немаме пари. 13.000, 5.000 даваме за дрва, 5.000 за комунале, за струја, за вода, то, за лекој. Ние не ни останува пари за живот. Ние животаркаме луѓе. Па срамота е и гревота е на овој народ пензионерски да не му се дај. 3.500 се во прашање. Не се е 87%. 3.500. Па верувајте, дајте му нова, нека му да новој народ наш, што се мачиме и работиме, оставаме коски за да земаме пензија и да живееме. А не да преживуваме. Хвала многу толку. Вашето име и презиме? Марија Ристовска. Како рекот? Марија Ристовска. Thank you.